Во саботата, со почитување на мерките за заштита од коронавирусот, без масовни групирања на верниците, се одбележа Митровденската задушница. Посетеноста на вечните почивалишта беше мала во споредба со претходните години, со оглед на тоа што Митровденската задушница се смета за една од најпосетените и на тој ден верниците во голем број ги посетуваа почивалиштата на своите најблиски, но во услови на пандемија предизвикана од COVID-19, оваа година не беше така. Задушница, да, Митровденска задушница е денес. Па секоја година не пропуштаме, обавезно идиме, спремаме од дома, најважно пченица и вино и доваѓаме тука, чекаме поп. Малку потешко, еве, се задржавме повеќе, оти не одевме баш со ред, мислам, покасно, некои порано и се задржавме повеќе, од што не сакавме да се собериме сите на едно место многу да бидиме. Јас така од дома уште кога кренав, викам да поминат малку па да дојдам. Ја. Се почитуваат, да, сите беа со маски. Се почитуваат. И така си подадовме тоа што носевме, ама не се дружевме, не седевме заедно и така и немаше гужва. Немаше гужва оваа година. Денеска е задушница, Митровденска задушница. Па мислам дека се доволно почитува. Исклучетоци има нешто, ама повише се доваѓаме, ама не како претходно што сме доваѓали, сега поретко. Задушница е секогаш во сабота, ден кој црквата го одредила за помен и молитва за упокоените. На задушница се оди во црква, се служи литургија и парастос. На овој ден се посетуваат и гробиштата, каде што со молитва, пченица и лепче осветено со црвено вино се изразува помен за починатите.